Со музика, овации и победнички говори се славеше победата на парламентарните избори во Струмица. Во партискиот штаб на социјалдемократите, кои по полнок почнаа да ја навестуваат изборната победа, имаше насобрано голем број членови, симпатизери и поддржувачи. Прв им се обрати председателот на Обштинската организација Маријан Даскаловски, а по него и кандидатот за пратеник Костадин Костадинов. Им благодарам на сите граѓани на Обштина Струмица што ни ја дадоа огромната поддршка. И ветуваме дека како и досега никогаш нема да ги изневериме. Струмица знае да препознае што се вистински политики, кои вистински ги покачува и минималната, и просечната плата, и социјалната помош, и пензиите. Кој гради патишта, кој вистински се грижи за граѓаните, а кој само пред избори доаѓа. Пред партиското членство кратко зборуваше и градоначалникот Јаневски, кој ја истакна важноста локалната и централната власт да соработуваат и да спроведуваат политики за добро владење. Што значи оваа победа? Значи дека Општина Струмица секогаш го става граѓанинот на прво место. Се грижиме за нашите граѓани. Сакаме да направиме подобри услови за нашите граѓани. Сакаме да ја подобриме инфраструктурата во нашата општина. И тоа мене посебно ме радува дека нашите сограѓани го препознаат тоа. Во раните утрински часови, победа најави и лидерот на партијата Зоран Заев. Ентузијастички објави дека победуваат со разлика од најмалку 2-3 пратинички мандати. Денеска напладне, пак пресконференција имаше и лидерот на ВМРО-ДПМН, Христијан Мицковски. Тој се прогласи како најкредибилен за формирање на влада и рече дека ќе се обиде да постигне договор. Државната изборна комисија се уште не ги објавила конечните резултати и освоените пратинички мандати на партиите. Неофицијално, СДСМ и коалицијата освоија 46 мандати, ВМРО-ДПМН е 44, ДУИ 15, Алијанса за албанците 12, Левица 2 и ДПА 1.